Севкучија влачарките старији по 200 години во Малешевското село Мачево за да излачат малку волна, но не за да работат и да го вратат сјај на влачарството како занает, туку да го доловат пред камера звукот и времето како овој занает бил баран во Малешевијата. На овие три огромни машини судбината им е известна. Ке завашат на отпад како старо железо, бидејќи занаетот оставен како аманет, сега им е товар на собствениците. Наследникот на занаетот вели дека влачарството одамна не е семеен бизнис. Поддршката од државата за одржување на старите занаети е само декларативна. Тие добиваат само казни, бидејќи во заборавената работилница немало фискална каса. Фискален апарат треба да имаш фирма. А зошто ми... Јас сум вработен. Жена ми е вработена. Да, мајка ми е стара. Нема кој да работи. И сега, пожелба некој стар човек, ако сака да дое да се извлачи волна, своите керки, на своите внуци да им направи чорапче или што збориме половерче, таа дојде, се извлачи и си отиде. Поради проблемите со инспекциите, но и од бескорисноста на огромните машини, почнале да ги продаваат на отпад. Една влачарка, некогаш купена за 5000 евра, завршила како старо железо. Ни по 20 кило не може да извлачиме, фанеме у отпад и дадеме за 200 евра, 3000 кила железо сме дадели. Старата мајсторка, 85 годишната баба Бојка, денес разочарано вели дека машините со кои го одледувала семејството ретко се уклучувала, бидејќи денес никој не ја користи волната. Ќе ја боли употребува, ама са и дава на молците. Влачарството како занает заврши, велат овие луѓе. Волната се продава по 10 денари од килограм, а преработката е тешка. Годишно на овие единствени машини за влачање во Малешевијата не се влачаат ниту 50 килограми волна.